28 земји ќе разговараат за соработката во полето на граничното обезбедување во југоисточна Европа, во рамки на дводневната 9-та годишна министерска конференција, чиј домаќин оваа година е Македонија. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, која денес ја отвори конференцијата, истакна дека истата ќе даде нов квалитет во националната, но и меѓународната безбедност. Развивањето на идејата за создавање на сигурни и безбедни граници и развивањето на концептот на гранично управување не обедини во овој сојуз кој обстојува веќе 10 години. И уште еднаш напоменувам дека единствено со заедничко дејствување можеме да бидеме успешни како институции и како држави. Јанкуловска изрази надеж дека конференцијата ќе ја постигне целта за заедничко развивање на процесите и активностите, потребни за подобрување на безбедноста на граѓаните преку ефикасна гранична контрола. Амбасадорот на Република Словенија Аланд Бергант, во име на Словенското МВР, кој минатата година беше домаќин на конференцијата, истакна дека Словенија ќе продолжи да го поддржува стремежот на поединечните држави за градење на капацитетите потребни за идно членство во Европската Унија, а во насока за интегрирано гранично управување со регионот. Веруваме дека денешниот и утрешниот настан ќе бидат од екстремна важност. Тој носи прилика за концизен преглед на имплементацијата на внимателно планираните и насочени реформи, задолженија кои беа покажени до сега како и клучните заеднички достигнувања под амбициозната програма од ДКФ од Женева. На конференцијата присуствува и министрите за внатрешни работи на Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, како и замениците министри и високи функционери во Министерствата за внатрешни работи на Молдавија, Романија, Албанија, Чешка, представници на Европскиот комитет, Европол, Фронтекс, челните луѓе на ДЦАФ, представници на дипломатскиот кор во земјава од повеќе земји на Европската Унија, како и од Соединетите Американски држави.